Добар ден на сите. Врз основа на член 47 од статутот на општина Битола, свикувам седница на комисија за спорт, млади и рекреација на Советот на општина Битола на ден 5.4.2024 година денес со почеток во 10 часот со предлог на следниот дневен ред. Прва точка и единствена годишен извештај за реализација на програмата за активности во областта на спортот и младите во општина Битола за 2020 година. Од општина представник Вики ќе образложи. Повели Вики. Добар ден на сите. Значи, програмата за 2023 година за активности од областта на спорт и млади беше во износ од 72 милиони 700 илјади денари. Веќе сите имате добиена ова програма и гледате точно е наведено кокав дел средства за кои активности се распределени, значи и потрошени. За професионален спорт, значи потрошивме 62 милиони 350 илјади денари, за спортско планинарски скијачки клубови здруженија 3 милиони денари, за женски здружение и велосипедски 2 милиони 200 денари, за младинскиот центар 600 илјади денари, општински сојуз на спортови 390 илјади денари, општински сојуз на училишен спорт 600 илјади денари и разни трансфери 400 илјади денари. Тука влегува одредена надокнада финансиска за КК Хераклија, Пинг-понг Пелагонија и ФК Кравари. Во ставката А0 јавен повик од Совет на општина Битола се потроши 1.900.000 денари, тоа се повик кој што нели го чии средства ги доделува комисијата за спорт и млади. 500.000 денари за студентска пракса, тоа се студентите кои што имаат нели пракса во општина Битола 3 месеци. И овде единствено не се потрошени средствата за локалниот совет за млади, кои што беа 100.000 денари планирани, така да на ова ставка А0 од планирани 2.500.000 се потрошени 2.400.000 денари. Од ставката ЛА за спортска опрема и реквизити, значи скоро целосно е потрошена, значи се набавија спортска опрема и реквизити за училиштата и ставка градоначалник, така да од вкупно планираните средства имаме, согласно реализираното, имаме 99,82% реализација. Повелете ако имате прашање. Прашање, колеги, благодарам Вики. Повели колега Алмир. Имавме приватни клубови кои аплицираа на јавен повик и добија средства и беа приморани да подпишуваат анекси за да му се исплатат парите. На кој, мислам, во 2023 колку средства се исплатиа по тие јавни повици и колку по анекс се оставиа за 2024? Дали може да добиам одговор? Тоа беше значи повикот за програмата 2022, за програмата за спорт и млади. Тој што имаше надворешна комисија која што правеше евалвација и тие средства воопшто не се исплатија во 2023, туку се направи анекс договор и се исплатија во 2024. И по износ е 1.800.000 денари кои што нели беа планирани и се исплатија 2024. Веќе се исплатени. Благодарам. Други прашања. Повелете. Вака се, тука имаме јавен повик од Совет на Обштина Битола. Ова што го праша колегата е тоа што го кажавате или е друг? Не, тоа е другиот повик кој што беше, нели се одговореше на комисија. За овој јавен повик од Советот сите средства се исплатија? Сите. Добро. Рековте надворешна комисија, може да ми кажете кој е во таа надворешна комисија и како е избрана? Или дали е со одлука на... Со предлог со решение на градоначалник, како што ви кажав и на... На претходната за култура, значи, се формира комисија, а првиот дел од комисијата се формира за разгледување на апликации, тоа се внатрешни луѓе вработени во општинската администрација, Гордана Цветковска-Бошевска, Наташа Ташкова-Поповска и Катерина Георгиевска од финанси. А вториот дел се формира комисија за разгледување и евалуација на поднесените предлог проекти и програми, согласно програмата, нели, за спорт и млади. Тука се членови Ивана Атанасовска, председател на локалниот младински совет, Зоран Мишевски, спортски новинар, Менде Грозданов, наставник по физичко и здравствено образование, Ивана Здравковска, професор по физичко и здравствено образование и Катерина Поповска, младински работник во младинскиот центар. Е, сега имам едно прашање. Бидејќи видовме на култура дека имате исплатено паушали за членовите на таа комисија од култура и то паушалот беше 39.000 денари за надворешните членови. Овие членови земат некаков надоместок? Исто, бидејќи се работно ангажирани. Значи и овие земат по колку? Точно не знам са да ви кажам, мислам дека по 35 нето,
Меѓутоа можам точно да проверам. Тука негде исто земат, бидејќи е согласно нели ангажманот на нивните работни сати колку беа ангажирани во процесот на евалвација и согласно нели минималната плата од тие. Значи на сите надворешни овде што ми ги кажавте се 1 2 3 4 5. 5. Да, тие добиваат надокнада. Значи а тие средства кај ќе ги видиме, пошто не ги видовме овде во ставки, а во 2024-та, 2024-та. И тие имаја анекси, значи тоа е согласно јавниот повик. Значи тие не се исплатени? Исплатени не беа се, исплатени? Во 23-та не, во 24-та. И тие, значи тие беа заедно со јавниот повик. Не, не, во ред, само не ми одговоривте и вчера, еве денес истото прашање, како се утврди висината на нивниот повик? Ви кажав согласно, значи нивните работни сати, колку беа ангажирани и минималната плата, се направи договор за работа. Никот има право нели до 50.000 денари да доделува, така да. Значи имаме 3 во култура и 5 во спорт од градоначалник, така? Да, со решение од градоначалник. Да разгледам, после за сега немам ништо. Благодарам. Други прашања, колеги? Повелете, Корлевски. Едно прашање би датата година имавме голем проблем, 2023-та, со искористување на средства од програмите како што ќе му стигне. Значи, од сите програми, и од женски спорт, и од лица со попречености, и така натаму, то со која одлука, значи, ова комисија што спомнавте пред малку, таа одлучуваше да ги да, користи? Да, надворешната комисија, точно, да. Бидејќи беше таа јавен повик во однос на програмата за реализација на активности од програмата за спорт и млади. Не збораме за јавниот повик, зборам дека од ставки збораме за женски спорт, ставки за лица со попречености и други, да не ги напоменувам од сите, манифестација од посебен интерес и така натаму, беа префрлани средства во професионален спорт. Одлучуваше градоначалникот или одлучуваја овие лица? Значи да не ги мешаме работите. Таа комисија надворешна беше конкретно за апликациите кои што стигнаа во рамките на повикот, така? Кој што беше 2022 распишан за активности од програмата. Добро. Така, согласно тој повик, значи тие направија еден записник и тие средства се исплатени 2024, значи со анекс договори, така? 2024 од средства од 2024. А тоа што настана некои пораметување во самиот буџет пораметување, се исплаќаа средства не согласно како беше планирано, бидејќи имаше потреба повеќе за професионален спорт, значи тоа одлука носи самиот градоначалник. Тоа ми беше целта. Значи, градоначалникот донесе одлука да не ги троши средствата согласно усвоената програма која што тој ја предложи до Советот и беше изгласана. И за ставките, пошто дојде пореметување за сега да користиме средства од 2024 за 2023 година, беа одлучени точно од градоначалник. И потоа со ребаланс се бара средства, но и тоа беше, знаете, како што беше одлучено. И... Сето тоа говорам, да. Мислам, да. Тоа ми беше прашањето. Благодарам. Други прашања, колеги. Повелете, Бојковски. Благодарам. Јас имам прашање по однос на трансфери што се до спортски клубови. Тука бев посведоци дека во минатото доаѓаа од професионалните спортски клубови на мејл ни стигнува извештај од спортски, планинарски, скијачките клубови, како се трошат финансиските средства. Дали имаме извеште од страна на останатите корисници на средства, бидејќи имаше амандмани, кога се носеше буџетот, 200.000 денари за велосипедски клубови, Обштински сојуз на училишен спорт. Дали имаме некакви извеште по однос на трошењето на овие средства до Обштината? Секојаш пред да се прави исплата, значи се бара извеште за предходно добијаните средства. Така да овие клубови имаја обврска до крајот на годината да достават извеште, а доколку нема, значи не може да бидат корисници на средства за ова година, 2024. Така да, бидејќи се повторно имаме таква ставка за женски клубови, за велосипедски, кога ќе побаруваат ова година, значи ќе мора првен да достават извеште за предходно потрошените средства од 2023 за да може да бидат корисници на новите средства. Прашањето ми беше дали имаше некаква активност во 2023 година за велосипедски клубови, бидејќи имаше амандман кога се носеше ребаланс од буџетот. Дали некаква активност имаше и покана од општината од велосипедски клубови за некаков настан?
Мене конкретно не, не знам за другите. Толку ми беше, фал. Благодарам. А колега Корлевски, поведете. Имаше една интересна констатација на една од предходните седници. Заменикот на началникот кажа интересна ситуација дека бил во преговорите заедно со Копанки, која зборавме, кога одвоивме за планинарскиот клуб преку спортски здружења, значи финансиските средства за изградба таму оде. Тој кажа дека тоа што му ги дававме средствата таму, што си работеа, едноставно таа плочата паднала одма, наеднаш. И финансиските средства вие дали може да ги добиеме тој извештај на шо и да парите, бидејќи на крај испадна дека сите пари што му ги дадовме за џабе беа. За првиот дел од средствата кои беа исплатени до пред овие 3 милиони кога им ги исплативме нели после ребалансом, сите советници го добивте извештајот. Јас можам повторно да ви испратам. Да, повторно да ви испратам. А за овие нови средства, значи уште нема доставено извештај, значи сега кога пред да им кажав, значи пред да им ги дадеме новите средства доколку одлучи комисијата за спорт и млади дека треба да се доделат нови средства, секако ќе мора да достават извештај за овие 3 милиони последните. Тие претходните да се не знам, бидејќи не знаеме дали ги имаат потрошено, разбирате. Добро, да, не. Тоа што е досега како што си е, бидејќи имам како извеште, значи до пред овие 3 милиони, ќе ви го препратам повторно. Мислам дека и службите го имаат од совет. И благодарам. Повелете Бојковски. Благодарам да се добијаснам. Не падна плочата со овие пари. Колегата или невнимателно ме слушаш или нема разбрано да му добијаснам. Проектот кој што се правеше за реконструкција на пленарскиот дом Копаки предвидуваше плочата која што е на сама иницијатива ја правеше пленарското друштво, не беше согласно правилниците за градба и мораше да биде рушено. Долго се продолжише се гради, ке паднеше цел дом. Тоа ми беше прашањето и да не ги извртува тезите. Фала. Благодарам. Повелете, колешки. Не разбрав спортска опрема и реквизити, 486.000, ова е за училишен спорт. Сите училишта значи доставуваат во текот на годината кои им се потребите, значи ние правиме јавна набавка, согласно таа јавна набавка секој училиште согласно нивните барања добиваат одредена опрема. Во топки се мисли понашто е како да кажам потрошен материјал, топки, мрежи и такви работи. Да стигна дописи кај нас во училиште дека што треба реквизити. Мислам, исто и ова година имавме јавен повик. По физички здравствен, тоа е само за физички здравствено образование. Да. И уште едно прашање имам, а од овој младенскиот центар имаме извештај? Исто го добивте, значи, го имаме. Не, да. Не се сеќавам, може да, го имаме има. Добиено, чисто имаме, прашвам, имаме за... дали да, го имаме да, добиено. Да, да, да. Нивниот извештај беше јавен, имаше јавна презентација, мислам дека беше само советникот Кире, каде што точно презентираа зашто ги трошат средствата. Одам колега Корлевски. Во однос на најголемата ставка, повошо гледаме по извештајот за спорт, 69 милиони денари, значи е наведено дека е за професионален спорт, меѓутоа дали може да ни дадете извештај или сега и написмено? Немам информација кој колку клуб. Одма. Пред ребалансот са не ми се собрани, значи вкупно, ама ќе ви кажувам, значи пред ребаланс и после ребаланс. ФК Пелистер, пред ребаланс 9 милиони 350 и со ребаланс 6 милиони 700 милиони денари. РК Еврофарм, предходно, значи на почеток на година 9 милиони 200 и после ребаланс 9 милиони и 800 милиони денари. КК Пелистер 17 милиони 400 и после ребаланс 9 милиони 900 милиони денари. Колега Корлевски, има уште прашање или? Некако бројките не се совпаѓаат до 56 милиони денари, извинете, до 69, пардон, со се ребаланс, бидејќи ги велите пред ребаланс и по ребаланс. Значи, пред ребаланс беше исплатено на сите три клуба 35 милиони 950 милиони денари, а со ребаланс 26 милиони 400 милиони денари. Ако ве буни, значи вие донесовте одлука дека треба да им се дадат 27 милиони на професионалниот спорт, меѓутоа, бидејќи тука беше изоставен училишниот, општинскиот училишен спорт,
На сите клубови им беа одземени, значи, вкупно 600.000 денари за да се исплати за Обштинскиот училишен спорт. Повелете, колешке. И, значи, за 2023-та Обштината по договор остана должна нешто на РК Еврофарм? Тоа значи, видовте во новата програма, беше така? Значи, аз прашвам дали должни останавме. Согласно тоа што беше предвидено со програма и со ребаланс, се е исплатено, значи, новите средства беа планирани во програмата 2024. Значи, немаме долг за минатата година, тоа сакам да прашам. За РК Еврофарм. Па са точно не знам да ви кажам, и тоа согласно договорот, значи, тук има ја. Значи, ве молам да ми доставите информација, бидејќи после идиме на комисија и се вели, ами од лани му борчевме милион, од прехладни милион и 200, значи точно, дали му борчиме за минатата година на РК Еврофарм, дали останахме дека должни? Јас мислам дека тоа убо беше објаснато кога носавме програмата 2024, са не ме фаќете, са не се секе он, значи точно ви ја кажавме кој колку побарува и колку им се долговите. Значи, јас не ве прашвам за програмата. Сега разгледваме извештај. Во овој извештај се е исплатено за 2023-та? Согласно, да. Нивните побарувања се е исплатено и согласно оно што вие како совет го одлучивте дека ќе им го дадеме со ребаланс. Нели нивните барања беа поголеми, тоа вие одлучивте како совет дека толку ќе им се даде. Павел Јомир. Значи, ако може на писмено, пошто вели да не се сеќавате, за РК Еврофарм конкретно. Имаме ние договор, значи на писмено да ни се достави колку ни е договоро, значи годишно, колку треба да му исплати Обштината на РК Еврофарм по договор за 2023 и колку сме му исплатиле. Овде, рековте дека 19 милиони вкупно за 2023 и колку имаме по договор во 2023 треба, може би требало 20 милиони, може би 15, не знам, затоа, значи, кратко и јасно е. РК Еврофарм, колку имаме договор во 2023 да му исплати Обштината и колку сме му исплатили во 2023. Годината заврши, значи, нема назад, колку сме му исплатили, колку бил договор. Тоа е прашањето на писмено, ако може, не мора денес, денови, до седнец. Фала. Благодарам. Следни прашања. Павелите Корлевски. Кака Пелистер. 26 милиони денари, така рековте. Од тие 26 милиони денари, во истата таа 2023 година, тоа е сланската, склучивме договор. Од кој шо, како се викаше, не беше нити спонзор, нити покровителот, требаше да дај 6 милиони денари покровителство и да го раситни ваучерот нешто појќе од 6 милиони денари, така ми се чини. И кој ќе видите, вкупно е над 40 милиони денари. Е, сега. Завршена е таа работа? Видете, са тоа треба клубо да го прашате, како да ви кажам. Значи, јас одговарам за средствата кои што се од Обштина. Вака, клубот е 100% собственост на Обштина Битола. Нема врска со клубот. За ФК и КК Пелистер, строга Обштина Битола. За РК, да. Велам, ракометниот клуб е 75% е приватен. Кошеркарскиот клуб е Обштина Битола. Ваучерот ќе го раситнува е на Обштина Битола. Дали е раситнат ваучеро? Согласно, бидејќи ваучерот оди на име на Обштина Битола, не оди на клубот. Тоест на покровителот. Дали е завршена таа работа, бидејќи да не испадни после, не се раситна ваучеро, па му не достигаат средства за некои други барања и така натаму, кои што ќе следат после во 2024. Зборувам за некои работи кои што треба да ги рачистиме на Комисија за спорт, бидејќи нормално е да има ребаланс, некаде, не знам, на лето или на есен, небитно, да знаеме до кај сме, со 2023 година и минатите години, што следи за ова 2024 година. Бидејќи се работи за, значи збораме за скоро, не скоро, току 40 милиони денари. Тоа е повеќе од 800.000 евра. Ако сите услови се завршени, зборам договор, покровителство, раситнување на ваучер, она што го дадовме со ребаланси, основен буџет, програма и така натаму.
Значи се работи за многу голема сума на пари. Само за кошаркарскиот клуб зборам. Ако не можете сега, написмено, до седница здраве, до понеделник, да ги видиме. Дали, значи едноставно, дали сите тие, согласно договорот, работи се завршени, покровителство и раситнување на ваучерот. Обштината знаеме дека ги дадовме, значи ние парите, бидејќи изгласавме и со ребаланс и од програмата. Е, сега правиме муабет, овие две работи дали се завршени, бидејќи собственост како Капелистер е Обштина Битола. Благодарам. Други прашања? Бидејќи нема други прашања, ја ставам точката на гласање. Годишен извештај за реализација на програмата за активности во областа на спортот и младите во Обштина Битола за 2023 година. Кој е за, ве молам да крени рака? Против? Воздржани? Константирам дека точката е изгласана со 3 гласа за и 2 гласа воздржани. Со ова ја завршувам комисијата.